Здраво, Мајо. Здраво, Мартин. Благодарам што не пречекавте во кризниот центар Надеж. Во секое време. Правиме ли доволно за да се справиме со родово базираното наследство? Ние правиме се што е во наша моќ. Повикот во кризниот центар го прифаќа стручен оператор. Ја сослушува жртвата и дава насоки како понатаму да се тера постапката. Операторот може и во неизино име да го пријави случајот до надлежните. Национална СС линија, повелете. Анонимноста е загарантирана за заштита и безбедност на жртвите. Целта е тие да се чувствуваат сигурни и да знаат дека повеќе не се во опасност. Затоа, не ги откриваме ниту операторите кои комуницираат со нив. На СОС линијата, некои се јавуваат да пријават наследство, други бараат совет. Трети, кои веќе поминале низ најстрашното, сега се во потрага по поддршка за ресоцијализација и реинтеграција. Различни судбини, различни проблеми и предизвици да се помогне. Така, бидејќи кажавте дека претходно никаде не го немате пријавено случајот, односно насилството кое што го доживувате, како прво и основно што ќе ви укажам од наша страна, односно ќе ви упатам случајот да го пријавите во надлежната полициска станица и во Центарот за социјална работа, бидејќи тие се првите инстанции, односно надлежни институции за постапување во вакви ситуации. Кризниот центар Надеж функционира повеќе од 20 години. Има SOS линија отворена 24 часа, како и за солниште, во кое што може да се престојува до 48 часа, рок по кој што институциите треба да најдат долгорочно решение. Кај нас згрижуваат жртви кои што се токму во ризична ситуација, значи кога е во ризик нивниот живот и безбедност и животот и безбедноста на нивните деца, во ситуации, да речеме, кога институциите не работат викенд, попладне, ноќе, додека да се известат, додека да се информираат надлежните, ги сместуваме кај нас. И потоа, секако, вработените во центрите за социјална работа прават проценка, дали на таа жена е потребно сместувалиште, за колку време и така натаму, па се сгрижува во шелтрите за долгорочно сместување, до решавање на проблемот. Во земјава има неколку граѓански организации што работат на оваа проблематика, но законската регулатива честопати им ги врзува рацете. По Истанбулската конвенција постапката треба да се тера до крај и без и доколку жртвата сака да се откаже. Но кај нас се уште се слуша нејзината волја. Значи се уште е доколку жртвата сака. Ако не сака, се прекинува. Клучната порака на Маја е дека не смее да се молчи и мора да се пријави насилството, не само од жртвата, туку и од роднини, пријатели, комшии. Пријавата може да биде анонимна, но е чекор да се спречи најстрашното пред да биде предоцна.